26 млади членови на изведничкиот одред Ластовица од Кочани учествуваа на традиционалниот камп што се одржа во изведничкиот центар во Охрид. Престојот на кампот го организираше Сојузот на изведници на Македонија, а освен нашите младинци имаше и учесници од други градови од државата. За време на седмодневното учество на собирот, изведниците имаа можност да посетуваат обуки за најважните изведнички и животни вештини, стрелање со алтернативни видови оружје, полигонски вежби, а не изостана ниту културно-забавниот живот и меѓусебното другарување. Исто така, изведниците имаа можност да присуствуваат и на работилници, учеа да веслаат чамец, а пешачија и на прилагодениот изведнички марш од Охрид до Струга. Во Охрид присуствуваа и на вежба за снаоѓање во урбана средина. Престојот на изведниците од Кочани беше во предужба на нивните ментори Благој Петров и Сашко Стефановски. Со досегашните активности, изведничкиот одред Ластовица од Кочани се повисоко се искачува на скалата на најактивните одреди во Македонија. Посебно признание за тоа е што четворица најдобри членови од повозрасната категорија на крајот на јули бесплатно ќе присуствуваат на уште еден камп во Охрид, на кој ќе има и изведници гости од Белгија.